Ако мислите дека фестивалите се само концерти, Д Фестивал со години љубезно ве демантира. По 16-ти пат, Д Фестивал ги собира љубителите на музиката, а неговата историја е исполнета со имиња што оставиле сериозен белег на сцената. Од Владко Стефановски, Кирил Џајковски, Мизар и Љубојна, до регионални и светски имиња како Дубиоза Колектив, Стерео MCs, Ману Чао, Лавентура, Пол Ван Дајк и многу други. Ова е фестивал кој со години гради репутација која што патува далеку вон границите на Македонија. И годинава приказната продолжува, со ново поглавје и нова локација во Штип, но со истата енергија. Илјадници луѓе, една сцена и многу различни музички светови. На овогодинешното издание настапуваат имиња како DJ Премиер, Борис Брејча, Idols, Бајага, Миле Кекин, Destruction и уште многу други артисти кои носат звук од хип-хоп преку алтернативен рок, па се до тешки електронски сетови кои што траат до изгрејсонце. Секако, организаторот остава простор и за локални музички имиња. На сцената настапија Дупер, DJ Гоце и Страјк, Хајка, Деца Корнат Градина, Цар Фонтајм, Телемама и многу други кои ја освоија публиката. И додека главната сцена гори, фестивалот живее на повеќе нивоа. Од помали бини каде се откриваат нови бендови и диџеи, до плоштар зоната каде музиката доаѓа во втор план, а на прво место доаѓаат јогата на изгрејсонце, креативни работилници, разговори и уметнички перформанси. Токму затоа, по 16 години, Д Фестивал не е само фестивал. Тоа е летен град кој што се појавува, живее три дена и исчезнува до следното лето.